Ми беше задоволство денеска, во период кога заменик министерот за образование беше, да ја посети салата, ново изградената сала овдека во Кратово, во основното училиште, да дојдам и да го видам ова и да ги видам насмевките на децата кои што се срекни затоа што добија нова сала. Сакам да потенцирам дека ова беше наше изборно ветување. Дека ние во нашата програма ветивме дека ќе се изгради оваа спортска сала и таа се изгради. Минатата година започна градбата, оваа година заврши и веќе 15-тина, 20 дена таа е веќе во употреба, на задоволство на учениците, на над 250 ученици од основното училиште, но исто така и на задоволство на сите граѓани кои што во слободно време ќе имаат потреба да ја користат. Така што со ова Кратово добива уште една спортска сала, а ние и како политичка партија, и како политичка коалиција, и како влада исполнуваме уште едно ветување дадено кон граѓаните на Кратово. И мене ми е задоволство за тоа. Инвестицијата, како што разбравме, околу 24 милиони денари, се градеше отприлика помалку од една година, така што успешно се заврши во исклучително тежок терен, се направи модулот 2 и веќе, како што можете да видите, учениците со задоволство вежбаат и ја користат салата.